правиме повик и ние треба да собереме 150.000 денари. Ја у првите 4 часа 300.000 денари собирам. Стојат објавите, ве молам, престанете да донирате. Тоа беше втор шок. Како бе престанете да донирате, никој не рекол до сега. И ни текна дека чекај бе, ние имаме нешто што никој друг го нема. Што? Имаме доверба од народот. Ние имаме преку 30.000 трансакции до сега, донации направено. Преку 100 случаи, од кои преку 30, 40 деца пратено на лекување. Си слушнал некогаш за нас муабет или секој денар е реализиран, денар, денар. Првите месеци од џеб дававме пари за да организацијата да функционира. Пошто, знаеш, луѓето мислат така е тоа. Сметководство, адвокати, вебсајтови. И свативме дека што? Свативме дека има многу измами. Одговорно ти тврдам дека единствено Е-Крауд фондација ги проверува темелно сите случаи еден до еден. Може би и грубо ќе звучи и ова сакам да го кажам само, тоа што го нема кај нас како случај сигурно има причина. Паметните ќе ме разберат што сакам да кажам. Има мајки во оваа држава кои што живеат на болеста на своите деца. Има колеги во државава што живеат од болеста, други луѓе директно.